Проектот „Штип за театарот, театарот за Штип“ не е дел од Штипско културно лето, но на Штипјани ќе им овозможи дополнителни настани од областа на културата, во рамките на кои бесплатно ќе можат да ги проследат повеќето претстави кои се на репертоарот на Штипскиот народен театар. Идејата за овој проект е на самите актери како подарок на градот Штип. Терминот за сите претстави е во 19 часот и 30 минути, а првата предвидена ќе се случи на 29 јуни. Тоа е претставата „Лулка“, добро позната на штипската јавност. Втори, трети, четврти ќе биде втори „Самоубиство на осаменоста“, трети „Мрачна комедија“ и во сабота од 19:30 сите вие кои што имате помали деца или пријатели, деца на пријатели, така натаму, ќе биде прикажана детската претстава „Јан Бибијан“. За секоја претстава ќе има меморирано билети кои ќе можат да се подигнат секој работен ден во Народниот театар од 9 до 12 часот предпладне и од 17 до 19 часот попладне.